Има неколку понуди за турнеи во подалечните земји, но сѐ уште размислува дали да ги прифати. Во овие пет-шест години сум често отсутен надвор од земјава, патувам за Америка, Канада и Австралија. Децата ми пораснаа, а не сум ги видел, така да одбегнувам турнеи кои што траат повеќе од 15 дена, вели познатиот фолк пејач Спасен Стилјановски. Ќе ти дојдам вечер јас во зладоба, ќе ти легнам тивко јас на перница. Ќе ти дојдам вечер, пенџер отвори, љубов што ти носам ќе не изгори. Спасен Стилјановски важи за пејач кој што е доста баран не само во нашата земја, туку и надвор од границите на Македонија. Тој често настапува во европските земји, но и во подалечните како Америка, Канада, Австралија. Еве што тој истакна за тие поголеми турнеи ексклузивно за естрадниот магазин Естрада Плус. Низ Европа настапите веќе не ги рачунаме. Тоа е викендашки, знаеш, одиме во петок, се враќаш понеделник. Такви настапи имаме и преку летото. А за надвор имам покана и за Америка и за Австралија, за новогодишните и божиќните празници, но дефинитивно сѐ уште нема ништо. Ова само се најави некој во преговори, па со Господ напред не знам што ќе биде. Јас во овој последен период, во овие последни пет-шест години сум често отсутен надвор, буквално многу често, значи, посебно во Америка, Канада и Австралија, веќе за пет пати сум, за четири пати имам пет гостувања. Децата ми нараснаа, а не сум ги видел, што се вика. И така да одбегнувам турнеи кои што траат повеќе од 15 дена. А овие турнеи за Америка имам покана за турнеја од два месеци, за Австралија исто од два месеци. Познатиот фолкер вели дека финансиските средства се неопходни, но за него секогаш на прво место е семејството. Проблемот е до мене, значи јас размислувам дали да ја прифатам, бидејќи сум премногу носталгичен и емотивен, некако не ми се седи толку време без фамилијата. Сѐ повеќе и повеќе ми недостасуваат. Се разбира, економските средства секогаш се неопходни и требаат, но љубовта и семејството мислам дека се пред сѐ, не е сѐ во пари. Бидејќи времето поминува, парите се трошат. Јас едното дете ми проводе, не го видов, прозборе не го видов, значи, и така да тука имам голема грешка. И покрај бројните работни ангажмани, тој вели дека секогаш си одвојува слободно време за неговите најблиски, како и за спортот, кој е важна страна во неговиот живот. Тој вели дека на тој начин се опушта и ги полни батериите за следните настапи. Ќе ти дојдам вечер јас во злато.